кога се среќаваат вистинските пријатели, велат без разлика колку време поминало, го продолжуваат разговорот таму каде што застанал. Токму тоа ќе го направиме со еден навистина почитуван мој пријател, кој што морам да кажам на своја сметка, по долго време се немаме видено, а Нена Цигарски, познат наш моден креатор, кој што апсолутно на шега ние претходно го закачавме додека не беше озвучен, па и не мора да озвучуваме, твоите дела зборуваат за тебе. Да, добро, мога да кажам и нешто. Сепак. Добро не дојде, Нена. Добро ве најдов. Па се немаме видено повеќе години. Долго време, да. Долго време, да ти кажам сега брзо кога правев. Јас те имам гледано цело време на телевизија. Не гледаш, тоа е добро. Да. Барем на тој начин некако како да, не ти нема забораваш. А јас да ти кажам право, се навратив на твои креации кои што беа некаде потргнати на страна, деме код времето, ама знаеш како се враќа мудото, поточно твоите дела не умираат најверојатно. И така се извадив неколку фустани од твои од времето кога соработувавме заедно што телевизија Сител, памтиш? Да, ти кажеш. И си најдовиден комплет приубав кај си ја боја, така да само му се спремам каде да го... Супер, супер. Таман и бојата е актуелна сега, бојата сега повторно актуелна, така да таман ке прилега. Да, а токму така, значи делата на вистина не умираат. Така е. Нешто дам зборави кога се драги луѓе да. Мои во студија. Меѓутоа морам да кажам дека и заедно полнолетно славите во кариерата. Така каде да е некако. Да, сега нешто израчувавме дека така да. По 80-ти на години во работата секој во својата професија. Така тоа значи дека ваша генерација навистина доста успешно излегува како така на повидум во нивните кариери. Мора скромно да признаеме ово. Па добро, да, не е скромно, да, него е чиста вистина. Па, мислам дека секоја генерација си влече, нели, свои луѓе кои гледат максимално да се изградат професионално, затоа што не знаат на друг начин да функционираат. Значи сите ние наоѓаме некакво место, мислам, еве, Мелита си наоѓаше место за да функционира и понатаму во тоа што е препознатливо. Така. Навистина ми е драго што ете така човек како вас, навистина голем умитник, да кажам, достигнал многу во животот со неговите креации. Човек многу за женственост, да. Значи јас така, значи македонскиот Валентино. Па не, на дали би било комплимент кога би рекла дека сум македонскиот Валентин? Јас така те доживувам. Па да, секако дека е комплимент. Се надам дека и мојата кариера ќе трае како кариерата на Валентино. И јас би сакала. Меѓутоа, каков испрече се не витикнува. Какво заменување српскиот збор ми е пред македонскиот. Какво заменување само му направија на човекот кога требаше ете да се повлече. Но ние се уште сме во активна фаза заедно со тебе. Всушност, значи пред се се гордееме со тоа што го правиш надвор. Значи директорот не беше гостин на Fashion Week-от од Белград, во кој што имаше само најдобри зборови за тебе, што не е така, нели, често се слушна за некој македонски креатор. И понатаму си одиш си изложуваш надвор до Македонија. Ке зборуваме малку подоцна. Па да, значи Белград, белградската публика имаше прилика по 10-ти пат да ме види сега, пред минатата недела, во вторникот. И навистина, мислам, не е малко, јас кога седнав да бројам, значи тоа се 10 треви, тоа се, мислам, последниве години, значи во континуитет два пати годишно, што е, да кажам, до некаде и исцрпувачки, ама до некаде и ми годе, затоа што да. Некој начин создавам некаква дизајнерска кондиција, ако можам така да кажам, за одржување на тој континуитет од правење на колекција два пати годишно. Ајде кондиција, ама ќе тоа толкава голема креативност? Па да, добро. Ајде. Сега за сега функционира тоа супер. Така, има можеме да погледнеме. Сега најсвежо и најново, повраќањето од Белград, значи, е нашиот Fashion Week, значи една од светлите точки беше ти. Бидејќи јас овој пат малку по така разочарана бев со случувањето, а меѓутоа пак ја кажам и нетата емисија потенцира дека си пак имаше силни исклучоци, меѓу кои што се секако и ти не. Да, идејата ми беше да направам соработка со врвном... Да предлагаш малку да слушнеме со тон, ова треба да го да, последиме би било, тонски. Да, би било интересно. Ајде одиме со тон, ако може. И ќе го коментирам. Да. Добро, тоа беше малиот перформанс кој што си имаше своја приказна. Што всушност значи? Да, значи идејата беше да се направи значи една завршница на самата манифестација, која нема да биде само ревија, него ќе биде нешто што луѓето на крајот од денот вечерта ќе си отидат со
чувствал дека им се случило нешто навистина убаво меѓу другото и ревијат. Соработката со навистина врвни уметници, секој врвен професионалец во својата бранша, значи се работи за 8 уметници кои се јаки индивидуалци кои беа собрани само за овој перформанс. Значи се работи за нешто се случуваше еднаш, сега толку е немаме прилика повторно, да. Се собравме значи да направиме некаква синтеза на тоа што пошто за мене за колекцијата ми беше инспирација музиката на Лиза Джерард, која навистина твори исто многу долги години, која во себе содржи многу слоеви на информации и емоции, и затоа мислам така тоа и да го представа. Лена Фустанот. Да, значи овој фустан, фотографијата, значи со Дова манекенка се појави на многу сајтови вчера и завчера. Меѓу друго, тој на сајтот weeklyglamour.com, токму тој фустан, што наистина е комплимент за тоа што го работам. Да, ти си човек кој што од секогаш го промовирал гламурот, дури и кога, да, дури и кога многу други не знаат што значи тој всушност. А денеска сите нешто се залагаат, сите сме нешто гламурозни, во ствари, и може би вистински не го разбираме овој термин. Па што за тебе гламур? Јас не знам на друг начин да ја гледам жената, освен гламурозна. Веројатно тоа е причината. Така да но одлично ги одбираш и материјалите кои што го прават гламурот нослив. Па да, значи тоа е вториот момент што сакам гламурот да е македонски. Да. Не сакам да, значи лесно е вие кога живеете, не знам, во Рим, каде што значи таму и коцката на плочникот е гламурозна сама по себе затоа што се работи за еден друг тип на традиција и значи мислам дека модата може да биде македонска и гламурот може да биде македонски и да функционира тука. Да, јас те поддржувам бидејќи сум човек кој што го сака гламурот и само се така тажно сум кога нема многу прилики да ги обличам овие фустани. Да, јас исто. Да. Многу повеќе би сакала да бидам во нека организација или во нешто што морам да текне време да смислам, каде што ќе се организираат гламурозни ивенти, каде што ќе биде дрес кодот вечерен фустан, ама онака баш. Тоа лета, да, убава. Па да, мислам дека, знаете како, мислам дека гламурот си го правиме некојаш и сами на себе си. Значи, дека треба некојаш и за по-малку свечени прилики да се облечеме за самите себе. Да. Елегантно и специјално и тогаш мислам дека и другите ќе реагираат. За партнерот, така. За партнерката, не е битно. Па да, значи тоа може да е роден ден, некој убава вечера заради некој прослување, некој посебен повод, значи не мора да е нешто премногу драматично. Да, да. Така. Што е прави разликата помеѓу модата тука кај нас во Македонија и да кажеме во Београд, бидејќи навистина знаеме сите имаме впечаток дека малку се понапред од нас со модата и дека можеби се и дозволуваат и посмели парчиња на облекување за разлика од тука кај нас во Македонија? Значи, прво мора да, како кажам, да ги согледаме сите работи, затоа што модата и облекувањето е само дел од начинот на живење. Така, да. Значи, Белград пред, мислам дека месец дена е прогласен за број еден место во светот за забави. Значи, да. Број еден. Значи, не е ни Њујорк, не е ни Париз, не е ни било кој друг град, ни Лондон, значи е Белград број еден место за забави. И така да ќе излегуваме. Да, значи тоа е 450 км од нас. Значи тоа сигурно има причина, а причината е прават значи многу луѓе кои доаѓаат во моментов, многу и многу средства што се сливаат таму, многу култури се мешаат и сето тоа прави да луѓето барат некој свој стил и барат некој свој начин на задоволство. Да. И како ве доживуваат вас таму? Па како свој, што е многу интересно. Па да, навистина, значи многу често во критиките често пишуваме да стават во домашни дизајнери. Добро, ама тоа не е случајно бидејќи ти таму и заврши. Па да, значи јас живеев до 97-ма таму, ама во принцип значи тоа се случува последниве години затоа што и дизајнерите со кои што настапувам се во главном дизајнери од Србија, до некаде и моето зборување на српскиот јазик, значи во изјавите, во коментарите им дава дека може би сум тука некаде. Не може да свртиме сада српски. Па не, нема потреба. Океј, ајде малко сега да ни прокоментираш значи најновата колекција. Обично сите имаат некоја своја главна име, значи тематика или нешто слично.
Јас многу избегнувам да ставам имиња на колекции. Да, јас се чудам зашто тоа мора, ама... Јас не се наоѓам во тоа дека нешто треба, дека треба колекцијата да има име. Одма виде како го постигна женето со недумица. Па да, да, да. Мислам, јас исто не ја гледам. Причината, дури јас имам проблеми со тоа есен, зима, пролет, лето. Мислам, трендови. Значи, сите тие работи, јас не ги доживам на таков начин. Пошто мислам дека, што ги видовме тоалетиве од мојата колекција, многу лесно може да се носат и сега, може да се носат и во мај. Ами, значи, а ти кога ми е... било така со твоите? И може да се носат и сега и после 3, 5, 10 години. Значи, ова јас сум сигурна. Значи, свилата, работата од свила што ќе поседувам од тебе, например, било каде и било кога да ги облечам, најмалку трудите ќе ме прашаат и од каде ти е, што ти е. Па да, свилата е многу, мислам, пошто е природен материјал, многу благодарна за тоа, за да трае некој време. И тоа е убавината и вредноста на самото влакно. Затоа мислам дека јас, која ја создам новата колекција, во секој случај се тоа некаква мешавина на емоции и интереси што мене ми се случуваат. Музиката на Лиза Джерард е нешто што мене, да кажам, ме обседнува веќе некој период. И имав потреба некако тоа да го истерам до крај, за да можам да кажам, е добро, заврши со тебе, Лиза, одиме понатаму. И пошто се провлекуваше, значи, или се појавуваше како музика за некој предходни ревија, ма никогаш тоа не беше вистинското. И сега некако се склопија работите заедно со перформансот да тоа изгледа така како што треба, значи да задоволен создаде емоции. Се гледа. Па сум да, затоа што значи јас ја немам видено сликата, ја не знам како изгледаше перформансот, ама реакциите на публиката, значи емоциите беа тие. Таа да кажам краток некои минути што видовме од перформансот, навистина одлично изгледаше. Меѓутоа приметив дека не користите една боја, него буквално за оваа последната ревија, значи имате повеќе бои употребливи, како што се нели црната која велиме дека секогаш елегантна. Меѓутоа, например, и те сините тоалети навистина прекрасно изгледа и убаво, мислам, убаво им стоја на девојките кои ги носи и нормално дека може да се користат за повеќе прилики и оние шарените дизајни кои што ги видовме. Па да, јас може би некојаш отстапам од оние класичните принципи дека колекција треба да биде многу лесно препознатлива поред бојата, да, линијата. Поред бојата или поред материјалите, некојаш некои луѓе реагираат и на тоа дека некои работи и не може да се стават во една колекција, може да се стават, значи тоа е колекцијата Секирарски. Јас будеш ти контра се, јас забележувам. Па не, едноставно тоа сум јас, значи можеби да, можеби јас не сум значи перфектен, ама работите се слоевите и се мои. Значи такви кои што се, јас мислам дека тие работи треба да се делат од колекцијата. Да, и од едно созревање на еден дизајнер. Па да, мислам дека можам да си дозволам да во своја колекција ставам парчиња мене што ми се допаѓа, што мислам дека се дел од некоја моја лична приказна. Исто така морам да признам дека многу луѓе реагира на сините тоалети да, и ми е многу драго зашто да, мене таа боја некако ми легна во оваа сезона. Мене ме погоди, морам да признам во очи така драго. Што го видов. Супер. Дали да видиме сега во телот присутната публика, што ме се за тебе ги прашатме додека бевме таму, па ќе биде интересно потоа пак да коментирам. Нинат ми е миленик од дизајнерите на македонската модна сцена. Го пратам неговиот творечки пат по долги години. Сум гледал и други негови реви. Бев изненаден од изборот на бои и материјали. Ми се допаѓа што ја задржал неговата женска суптилна линија во изразот. И ми се допадна што наистина се потруделе да тоа не биде класична и обична модна ревија, туку да биде еден вид на моден перформанс, кој што имаше смисла, имаше концепт, имаше свој почеток, средина, крај. Многу бав завршеток, значи не настално, има прекрасна колекција, овој пат беше и малце поинако направено, нели? Меѓутоа, стварно прекрасно. Па да, можна е интересно, мислам, од прекрасна идеја, убаво замислено, инвентивно, онако од самиот почеток и те остава до крај да не можеш да предвидиш. Тоа што најмногу ми се допадна, секако за моделите, мислам, ги имаше дури и јас се изненадив. Тоа е добро што тој постојано ја го следам секогаш неосо неговите креации и навистина има нови моменти. Значи, веројатно има и некоја нова фаза и предизвик е кога гледаш воопшто која се случуваат такви новитети, кога можеш да се изненадиш и самиот себе си.
Се изненадите сами од себе си од коментарите или не? Се изненадите од коментарите, ама јас се изненадив од себе си. Да, мислам, вистина е тоа, мене ми е драго кога луѓе што нели се занимаваат со разни делови од уметноста, ме перципираат од нивен аспект. Тоа многу ми годи и ми дава перспектива за мене самиот. Да, јас исто мислам дека е некоја нова фаза.